Во изминатиот период, секторот за компјутерски криминал при Министерството за внатрешни работи бележи зголемен број на пријави за лажни наградни игри на интернет, користејќи ги социјалните мрежи, особено социјалната мрежа Facebook, при што се отвораат лажни профили на правни лица, компании од нашата земја кои се познати и со долгогодишно постоење, со цел неовластено прибавување на лични податоци од граѓаните. Начинот на извршување на овие лажни наградни игри е отворање лажни профили, именувани како некоја позната компанија од земјата, се користи нивното лого, бренд, со објава дека поради одреден повод, роден ден на компанијата и слично, се организира наградна игра со разни подароци за среќните добитници, како например вредностни ваучери, мобилни телефони и слично. При тоа се бара од граѓаните за да учествуваат во овие лажни наградни игри, да кликнат «Ми се допаѓа» на страницата на конкретната објава, во коментар да напишат «Учествувам», како и да извршат незино споделување со цел што повеќе да се расшири лажната наградна игра. Потоа од креаторите на овие лажни наградни игри им се испраќа порака на граѓаните дека се добитници на награда и за подигнување на истата, потребно е да ги дадат своите лични податоци, да испратат фотографија од нивната лична карта од двете страни, како и фотографија од имателот на личната карта со цел злоупотреба на личните податоци и податоците од платежните картички, банкарски сметки на граѓаните, кои модус е активен и во овој период.